Почитуваме гледачи на Универзитетската телевизија, но и на телевизиите Ирис, телевизија Стар и телевизија Канал Плюс, регионалните телевизии од Штип. Поздрав до вас и добро дојдовте во интервјуто со ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев. Интервју кој што го правиме во овој момент пред новогодишните празници на завршницата на годината која што изминува. Благодарам секако до колегите кои што од трите споменати телевизии учествуваат во реализацијата на ова интервју. Тоа е Викторија Димитрова Иванова од телевизија Ирис, Драгана Филипова од телевизија Стар и Славица Величковска од телевизија Канал Плюс. Повторно имаме чест, јас и ректорот, да бидеме во друштво на три дами. Ректоре, тоа е една убава ситуација во секој случај. Благодарност до нашите колеги и до вас што се одзвавте на едно вакво интервју. Ќе одиме како и последниот пат со прашања од нашите колеги, но ќе започнеме со едно прашање од мене. На крајот сме на годината, која што заврши со резултати кои што ги споменувавме многу пати за Универзитетот Гоце Делчев. Но, ми се чини дека годинава за универзитетите во Македонија беше во знакот на некаква борба за студенти. Дали сметате дека можеби конечно оваа година го напуштивме концептот на тоа универзитетите да бидат во борба за, за студенти, туку во борба за кадри? Конкурентноста да донесе можност кадрите да се интересираат да работат на универзитетите? Најнапред благодарам за тоа што медиумите од Штип, кои се локални, кои се национални, дојдоа на ова, да кажеме, предновогодишно интервју на универзитетот. Јас редовно со нив се среќавам низ годината и мислам дека во таа насока универзитетот е отворен во поглед на тоа да дава информации кон јавноста и кон медиумите за тоа што се случува на универзитетот, за тоа граѓаните знаат што се случува на универзитетот, за да не се текнува перцепција некоја дека тоа е некоја затворена структура која работи што сака и дека не дава јавност по поглед на тоа што работи на универзитетот. Реков, би сакал да изразам благодарност за нивното интересирање и за тоа што имаат врски со универзитетот и за тоа што имаат секогаш се, да кажеме, доаѓаат на сите настани што универзитетот ги организира или се случуваат на универзитетот за да информираат јавноста во тоа што се случува на универзитетот и јас само можам да кажам дека и во иднина тоа што се прави и дека они се добродојдени на универзитетот секогаш кога сметат дека треба да дојдат да поморат информации и дека таа информација ќе им биде дадена во поглед на тоа да правилно и реално го информираат граѓанството за тоа што се случува на универзитетот. Да, ова е 2016-та беше интересна година во поглед на тоа што се случуваше на државните универзитети и не само кај нас, него и на сите други универзитети. Секога од трендовите кои започнаа од минатата година, не е тоа оваа година само на намалување на бројот на студентите на високообразовните установи, оваа година на уг да се стабилизира во некоја бројка што е малце поголема од минатата година, али минатата година беше рапиден пат на бројот на студентите запишени на прва година, која изнесуваше негде на околу 1000 студенти минатата година. Меѓутоа, оваа година, реков, таа бројка се стабилизира на некоја бројка околу 2200 студенти, 2300, и мислам дека е бројка која во основа, веројатно, доколку се повтори во наредните години, ќе биде некоја реална предпоставка за тоа што овој регион на Македонија располага и што универзитет по своите, да кажеме, капацитети и квалитети може да привлече како млади, како студенти што треба да студираат на универзитетот. Прашањето што го поставивте сигурно е интересно во насока на тоа да се менуваат трендовите во високото образование и мислам дека се повеќе и повеќе ќе се оди во насока на тоа да се зајакнат високообразовните установи со млади кои би требало да извршат обновување на ресурсите на универзитетите, бидејќи голем дел од нашите високообразовни установи се наоѓаат во таква состојба да имаат проблем со изведувањето на вежбите, имаат проблем со подмладокот. И мислам дека тоа е прашање кое недвосмислено доаѓа во времето кое е пред нас наредната година, да кажеме, и кое ќе биде многу поинтензивно поставувано како прашање за тоа да може да се воведат поголема количина на млади во рамките на универзитетот и да донесат нов дух, да донесат едно, да кажеме, ново видување во развојот на универзитетот. И мислам дека тоа е добра прилика за да голем дел од нашите млади кои имаат квалитетно образование, кои завршиле, да кажеме, квалитетни студии, кои се подковале со знаење кое е реално, мислам дека треба да го најдат твоето место во високообразните установи и да динамизираат малце развојот во
не само во другите, ни во нашата високо образовна станава, во Институт Гоце Делчев во Штип. Јас таа политика подолго време ја заговарам во поглед на тоа да уга да биде отворена структура за младите и да, меѓутоа, мора да бидете свесни на тоа дека многу голем дел од тие заложби не се само во нашите раце, во делот на реализацијата нивна. Ние и понатаму ќе настојуваме да тоа се случи и јас се надевам дека 2012 година ќе биде година во која тоа ќе се случи и мислам дека ќе обезбедиме, да кажеме, ако не повеќе, најмалку по еден, да кажеме, асистент за секој професор кој е на УГД, а тоа ќе биде гаранција дека се рапидно подигне квалитетот, односно нивото на квалитет на студирањето. У поглед на тоа што студентите мора да имаат со кого да комуницираат, студентите мора да имаат присутност на универзитетот и мора да имаат работа што треба да се сработи на универзитетот за да може да квалитетно студираат. Благодарам, ректоре. Викторија Пови. Добар ден, поштовани гледачи. Ви благодарим на поканата. Ректоре, во контекст на она што колегата Тони го постави, на самиот старт на академската година имавте проблеми со кадарот на факултетот за медицински науки, најатрактивен факултет на Штипскиот универзитет. Дали е решен овој проблем и дали студентите имаат квалитетен кадар? Тие проблеми кои се појавуваат, тоа е голем факултет. Медицински факултет е така голем факултет кој запишува поголем број на студенти, од една страна, од друга страна е атрактивен факултет, бидејќи не само кај нас студиите на медицина се секаден прифатливи за поголем број на средношколци кои аплицираат за студирање на оваа професија. Оваа година мислам дека направивме крајни напори со почетокот на зимскиот семестар во септември месец да ги тргнеме од дневен ред сите проблеми кои постоја во делот на обезбедувањето на наставници и мислам дека тоа го решивме во момент за оваа година на некоја задоволително ниво. Меѓутоа, мислам дека со тоа што веќе таму профункционираат докторските студии на медицинскиот факултет, кај што имаме запишено поголем број на кандидати, мислам дека ова прашање во времето кое доаѓа, може би за година две, ќе биде прашање кое ќе биде уште поквалитетно разрешено, бидејќи тоа се млади наши студенти кои завршиле или на нашите универзитети или завршиле на други универзитети кои конкурираат и запишуваат на докторските студии и мислам дека тоа е реалниот пат за креирање на образовен помладок што ќе влезе на овој факултет и реков дека во овој момент се задоволителни условите за студирање на медицински факултет со од аспект на кадрови и не само од аспект на кадрови, од аспект на опременост, таму се вложува повеќе, повеќе и повеќе на тој факултет и мислам дека работите полека го подигаат нивото на квалитет на овој факултет и мислам дека тој факултет се наоѓа во врвот на установите во рамките на УГД моментално по својот квалитет. Само да кажеме, благодарам ректоре, доколку има подпрашање Викторија секој ќе го постави, да кажеме дека информација за граѓаните дека овие денови е во текот на доделувањето на дипломите на дипломираните студенти во текот на целата година токму на факултетот за медицински науки овие денови и сите останати 19-ти, 20-ти и 21-ти доделувањето на дипломите. Продолжуваме со прашањата, Драгана Повели. Добар ден и од мене, благодарност до универзитетот на повторната покана на нашата телевизија. Ректоре, еве, сведоци сме дека имаме многу најави за инвестиции во делот на рударството, особено во источниот дел на државата. Па ме интересира каков е интересот на студентите, дали тие се свесни дека оваа струка е една од најбараните на пазарот на трудот и крајно дали рударството би станала водечка стопанска гранка во регионот, доколку се остварат сите овие најави? Да, сведоци сме на тоа дека од времето кога тоа е предедно пред 16 години, кога се донесе законот за концесии во минералните сировини, дека тој сектор е под постојано, да кажеме, притисок во поглед на доделување и барање на концесии и истражување на минерални сировини на територијата на Република Македонија, а од друга страна потоа после истражувањето и фаза на отварање, да кажеме, на активни рудници и со тоа динамизирање на стопанскиот живот, да кажеме, во регионите кај што се случува. Едно треба да биде јасно. Јас сум од таа професија. Меѓутоа, не може да биде водочка гранка во развојот на државата таа професија. Таа помага во развојот, да кажеме, на бруто домашниот производ, меѓутоа, не може да биде водечка. Македонија има одредена, да кажеме, количина на природни ресурси, меѓутоа, во секој случај, најголемиот ресурс во секоја држава се луѓето, се младите, образованите луѓе се најголемиот ресурс.
Ова е значајна гранка која го диминизира развојот посебно во одредни региони кои имаат такви сировини и за тие региони може би представуваат и водечка гранка во развојот. Меѓутоа, на ниво на државата не може да биде водечка гранка, бидејќи има многу други гранки кои се многу подоходовни. Меѓутоа, во секој случај, реков, во овој регион на Македонија, посебно источниот или југоисточниот регион на Македонија, каде што се во најава отварање на огромни капацитети во поглед во делот на рударството, тие во секој случај ќе представуваат значаен приход за тие региони. Ако земите, да кажеме, Иловица, која треба да, веројатно, скоро влезе во градба и скоро влезе во експлоатација, тоа е еден огромен рудник со огромни инвестиции, околу пола милиарда евра инвестиции се таму. Потоа во околината на Валандово, тоа е Казандол, исто така, рудник за бакар, Иловица, рудник за бакар. Во околината на Провишти, Плавица се планира во влезе во отварање, исто така во Беровско, тоа е Кадијица. Така да има региони кои во овој момент се доведени во фаза, да кажеме, на поголемо сознание и поголемо знаење во поглед на минералните сировини. И мислам дека за тие региони тоа ќе биде значен генератор на развојот. Значен генератор на развојот. Во таа насока ја може да кажам дека на Угада постои факултетот за природни и технички науки. Тоа е стариот рударско-геолошки факултет, каде што се изучуваат овие дисциплини и каде што интересот за студирање од година во година е се поголем и поголем. Баш како последица на тоа што има се повеќе и повеќе странски компании кои влегуваат во државата во аспект на истражување и експлоатација на минерални сировини. И од друга страна ќе кажам дека тоа е елитен факултет. Значи во државата не постои друга програма од областа на рударството и геологијата. Таа е програма со национален предзнак и национален карактер на програмата и јас слободно ќе кажам дека по нивото на развој таа установа е исклучително развиена установа. И заедно со уште неколку установи во рамките на УГД, како што е земјоделски факултет и како што е медицински факултет, се веројатно водечките установи во генерирањето на развојот на овој и динамизирањето на развојот на овој универзитет. Реков, универзитетот број 15 членки своји, меѓутоа сите не се наоѓаат на исто ниво на развојот. Тоа е нормално. Некои се постари, некои се кадровски позајакнати. Тоа не значи дека другите нема да бидат зајакнати, меѓутоа реков и да го споменам тука музичката академија која е елитна во поглед на музиката, посебно во делот на джез музиката, така да реков, добро е што во рамките на УГД има неколку единици кои се на врвно ниво во поглед на развојот. И другите ќе имаат, да кажеме, своја шанса да ги достигнат тие установи полека во развојот со заекнување на кадровска структура, со заекнување на опременост на факултетите. Мислам дека е прашање кое доаѓа во времето кое следи. Реков на вашето прашање да бидам конкретен, рударството е важна гранка во развојот на економијата на Република Македонија и посебно за регионите каде што тоа е нагласено присутно. Реков, тоа се источните региони, тоа се југоисточните региони на Република Македонија каде што во овој момент имаме значени исчекурување во поглед на истражувањето и експлоатацијата на минералните сировини. Впрочем, секако дека она што беше факултет, односно рударско-геолошки факултет и педагошка академија се основа од која што излезе Универзитетот Гоце Делчев. И во секој случај да потсетам за нашите гледачи дека неодамна и претходната и оваа година и во стручното советување Подекс Повекс, Факултетот за природни и технички науки има голема улога и огромна соработка со рударско-геолошкиот сектор. Продолжуваме со прашањата од нашите новинари и водители Славица Повели. Боев за едно прашање кое што се уште виси како нерешено на Универзитетот Гоце Делчев. Оваа година студентски дом не беше планиран како проект владин. Како натаму ќе се решава овој проблем? Докаде сте вие со вашата понуда, изработка на проекти и ќе се надевате ли дека идната година може да се отпочне со решавање на овој голем проблем за студентите? Јас во повеќе наврати зборував за прашањето на сместувањето на студентите и студентскиот живот во градот. Тоа е централно прашање на универзитетот. Значи, студентите се централното прашање на универзитетот и сите наши напори и активности треба да дојдат во насока на тоа да имаат квалитетно образование, од една страна, од друга страна да имаат квалитетен живот. Значи, квалитетното студирање подразбира и услови за сместување од една страна, од друга страна подразбира и ресторани, студентски ресторани, студентски живот подразбира, студентски спортски активности подразбира. Сето она што еден млад човек би требало да го има во еден град кој е универзитетски град. Штип е универзитетски град и во секој случај дека
понудата, да кажеме, за сместување на студентите во овој момент е веројатно мала. Оноа што постои како студентски дом, тоа е оној стариот студентски дом кој постои денеска и оние приватни, да кажеме, домови кои се регистрирани за сместување на студенти, тоа е онаа понуда што моментално постои во градот Штип. Ние како универзитет, иако по својот карактер на работа не можеме да го решаваме ова прашање самите, бидејќи во државата постои студентски стандард во рамките на Министерството за образование и наука кој го решава прашањето на студентските сместувања и студентските домови. Сепак, можам да кажам дека ние имаме изготвено проектна документација и тоа изведени проекти се, имаме простор, имаме маркица за градба. Оној момент кога ќе се донесе одлука за градење на студентски дом во Штип, ние како универзитет ќе ја поддржиме и ќе ја до крајни граници поздравиме таа иницијатива во тоа да се обезбедат подобри услови за студирање на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Реков, програмите за размена на студентите, тоа се Еразмус програмите. Денеска е Еразмус плюс програмите. Се повеќе и повеќе добиваат на значење и на важност. Доваѓаат студенти од странство во Штип и тие треба да бидат сместувани некаде. Ја не викам дека не може да се сместат и во приватни сместувања. Можат, меѓутоа тоа ќе го поскапи сместувањето на студентите, тоа ќе го поскапи студирањето на студентите. Добро е да има поголем број на сместувачки капацитети, значи студентски дом поголем. За нас како универзитет некој студентски дом од околу 400 места би било идеално решение како една да кажеме нова единица за сместување на студентите. Во многу би го подигнало квалитетот и нивото, да кажеме, на студентскиот живот. Затоа реков, ние како универзитет сме отворени за било која идеја која ќе оде во насока на тоа да го разреши ова прашање. Ректоре, Универзитетот Гоце Делчев располага со опрема која што е во технолошки смисл прилично нова за потребите на студентите на факултетите. Оно што е на Рударско-геолошкиот земјоделскиот факултет веќе се употребува во истражувања кои се корисни за економијата во регионот и во државата. И Медицинскиот факултет за медицински науки има опрема која што е изворедна. Имаше една идеја за и таа да може да се употребува малку пошироко. Колку може опремата на Универзитетот Гоце Делчев да биде употреблива и пошироки рамки надвор од универзитетот? Опремеността на УГД во задните години е рапидно зголемена и тоа е оноа што треба да се каже како вистина која постои, дека УГД моментално е посебно некои единици на УГД, реков посебно истражувачкиот дел на УГД кој вие имате факултети кои се истражувачки зајакнати и имаат поголем, да кажеме, истражувачки капацитет и повидлив во делот на, да кажеме, на природните, на техничките, на земјоделските, на медицинските науки, каде што се барат лаборатории. И во тој поглед гледано, таа структура е исклучително зајакната. И имате истражувања кои се случуваат на обшествениот дел од факултетите, обшествените, да кажеме, и хуманистичките науки, кои исто така занимаваат со истражување, меѓутоа тие имаат други типови на лаборатории. Затоа реков, делот кој се занимава со техничките, со природните науки, со медицинските науки, е зајакнат на ниво, да кажеме, дека во овој регион на Југоисточна Европа не отстапуваме и не се разликуваме од некоја друга високообразовна установа. Значи, имаме опрема што е врвно ниво или врв, да кажеме, во тие истражувања. Таа опрема е отворена и сега за обшеството. Значи, доваѓаат различни заинтересирани субјекти кои прават истражување. Огромен број на дисертации се направени на опремата, каде што не е наплатено никому ништо во поглед на пристапноста на опремата која се користи во истражувањето. Значи, реализирани се бројни апликативни проекти со стопанството, со секторот, со бизнисот. На Факултетот за медицински науки се прави напор да се регистрира здравствена дејност во поглед на тоа да граѓанството може да ја користи таа опрема, посебно во стоматологијата, кај што имаме исклучително добра опрема, нова опрема, тоа е, нема ни една година стара опрема, не е. Така да, реков, се прават иницијативи да тие истражувачки потенцијали на УГД бидат ставени во развојот на обшеството и бидат ставени во развојот на младите и за нивните истражувања, за нивните усовршување на студиите. Така да реков, лабораториите се отворени за сите оние кои имаат намера да ги користат. Тие се акредитирани лаборатории, да споменам уште еднаш. Значи, на УГД нема неакредитирана лабораторија, сите се акредитирани. Тоа е постапка која бара кадрови, бара знаење, бара методи, бара финански средства. Значи, тоа УГД го поддржува во поглед на тоа да има лаборатории, да има еден истражувачки дел кој е препознатлив не само кај нас на УГД, него препознатлив и пошироко. Значи, не познаваат посебно подредни лаборатории, подредни, да кажем, истражувања кои се прават само на УГД. Така да реков дека
Посебно лабораторијата, да кажеме, за електронска микроанализа и нанотехнологија е врво денеска што може да постои во истражувањето. Ние има многу поразвиени центри од нас, да кажем, во регионот кои немаат такви опреми. Ние таа опрема е ставена на располагање на сите, е ставена на располагање. Буквално на сите е ставена на располагање. Затоа реков дека угледа ќе ја продолжува политиката на отвореност во истражувањето на било кој што сака да дојде да работи истражување на угледа. Колеги, продолжуваме со вашите прашања, Викторија. Така, во изминатите две децени, македонското образование претрпи еден куп реформи, почнувајќи од основното, па се до високото образование. Во моментов, еве, во тек се реформи, тоа се прават анализи, тоа се странски експерти во делот на средното стручно образование. Се заговара концептот на дуалниот концепт на образование. Колку еве факултетите, тоа се универзитетите, се вклучени во овие реформи, бидејќи вклучително заради тоа што токму тие средношколци влегуваат во вашите клуби понатаму со знаењето кој што го имаат од средното образование. Потребен ли е еве и вие како универзитети да бидете вклучени во реформите или само треба да се подпираме на странските експерти? Не, во секој случај странските експерти се добродојдени во поглед на тоа да пренесат знаење, да кажеме, и искуство што постојат на другите образовни системи во Европа или во светот. Од друга страна, таму се финансираат и проекти кои одат во насока на реформа на образовниот систем во Република Македонија. Ја само може да ви кажам една реформа која моментално се одвива преку Светската банка, тоа е реформата на финансирањето на високото образование како клучен сегмент во делот на развојот. И мислам дека тоа е исклучително важен проект кој е во напредна фаза и се надевам дека може би со почетокот на учебната 2017-2018 година може би ќе се промени концептот на финансирање на високо образование, бидејќи ги универзитетите се и текако заинтересирани за она што се случува во делот на финансирањето. Реков, ние имаме повеќе станоци од државност со експертите од Светската банка, не само ние како универзитет, него сите универзитети во Република Македонија се вклучени и приватни, и државните, и дел од оние што имаат мешано, да кажеме, финансирање, како што е Университетот за Југоистична Европа во Тетово. Генерално се одат во некои насоки на тоа дека ќе има промена во концепт на финансирањето во делот на неколку столови што ќе бидат фундирани во поглед на финансирањето. Тоа се едните делови кои ќе бидат... Значи, ќе има еден дел кој веројатно ќе биде фиксен во поглед на приходите на универзитетот во делот на вработените. Меѓутоа, најголемиот дел од другиот дел ќе биде променлив во поглед на резултатите од тоа што ги прави универзитетите. Значи, дали сме способни да правиме истражувања, дали сме способни да објавуваме истражувачки резултати, дали соработуваме со стопанството, дали имаме приходи од стопанството, дали имаме приходи од бизнисот. Така да реков, се уште се во развој овие концепти и мислам дека концептот на тоа да бидат врзани средствата на универзитетите во насока на тоа што ние работиме не е лош концепт. Тоа е добар концепт да во зависност од тоа колку ние правиме приходи како резултат на нашето знаење и трансферот на знаењето во индустријата или во бизнисот, да соодветно на тоа добиваме средства од државата, не е лош концепт. Така да угледа ги следи овие активности, реков тоа ќе биде концепт кој ќе биде донесен со сите државни универзитети. Се наоѓа проектот во некаде во средична фаза со завршување кон крајот на учебната 2017-2018 година, дека може би ќе профункционира системот на финансирање на високо образование. Во поглед на она што се случува во делот на средното образование, јас се сложувам со вашето прашање дека во секој случај мора да се користи искуствата и на високото образование, бидејќи на крај крајва ние работиме со тој производ. Значи, доколку добиеме производ кој е помалку употреблив во високото образование, ние нашите резултати нема да бидат многу големи. Значи, образованието е еден сегмент кој е поврзан меѓу себе. Не можете да го раздвоите. Значи, мора да учествуваат и нашите луѓе и луѓето од високото образование, професорите, да кажеме, истражувачите во високото образование во креирањето на политиките во целокупниот образовен простор и образовен систем во Република Македонија. Реков, за жал, ние премногу често го менуваме образовниот концепт. Тоа не е добро. Добро е да се проба некој образовен концепт, па да се видат резултатите од него. Разбирате, не е добро да премногу често го менуваме образовен концепт, бидејќи не знаеме ги правите вредности на концептот. Може би идеалниот, ама ако вие го напуштите пред да тој покаже резултатите, вие не сте добили никакво резултат. Затоа реков дека треба да бидете трпеливи во поглед на тоа да ги добиете резултатите до она што го барате. И треба да
да нашиот концепт на образование ги носи во себе автентичните одрази на нашето подновје, на нашето образование. Реков, мора да ги има и тие елементи во себе, за да добиеме нешто што е прифатливо за нашите млади, за оно што значи образование, во секој случај квалитетно образование. Реков, мора да продуцираме квалитетно образование, секое друго образование не е добро, мора да е квалитетно образование. Благодарам, ректоре. Драгана Повели? Постои еден центар за народна традиционална медицина. Па ме интересираат повеќе детали, кои се може да го користи, како функционира и дали имате планови за негова надградба и проширување во иднина. За ваша информација и за информација на граѓаните, центар за традиционална кинеска медицина не е во рамките на универзитетот, тоа е посебна установа, посебна јавна установа. Тоа што универзитетот имаше желба да помогне во поглед на сместувањето на тој центар во рамките на медицинскиот факултет, бидејќи сметавме дека доколку ние помогнеме и се најде во рамките на медицинскиот факултет, ќе биде добра врска и добра спрега со студентите, за да можат да ја изведуваат своите вежби во делот, посебно оние студиски програми кои инклинираат кон тие науки, да кажем, или кон таа медицина. Затоа реков, тој е отворен сега центар за јавност, за граѓаните и мислам дека работи, али пак ќе напоменам, тој не е во составот на УГД, тој е посебна јавна установа, си функционира посебно, само што е сместен во, веројатно времено е сместен во просториите на УГД, доколку тие си обезбедат свој простор, ние веројатно нема да ја напуштиме желбата да бидат во рамките на факултетот за медицински науки, меѓутоа доколку оценат дека треба да бидат сместени во болницата, во новата болница која се гради или некаде друго, како и да е, и таа структура е во рамките на тој медицински факултет, бидејќи реков, нашиот медицински факултет има потреба од ресурси, има потреба од клиники, има потреба да кажеме од болници, има потреба од она што значи места каде што студентите ќе може да ги бува своите практични вежби. Бидејќи медицината не може да држите само во предавалните, таа мора да биде и во амбулантите, мора да биде и во клиниките, мора да биде и во болниците. Така да од тој аспект гледано реков, не водеше таа идеја да помогнеме на таа единица и пауше значи споменам, таа не е во рамките на УГД. Благодарам. Господине Бојев, неколку години наназад со низа бенефиции се обидувате да привлечете повозрасна категорија на студенти, конкретно за над 40 години, проектот до животно учење. Има ли интерес, сакаат ли луѓето да се образуваат без оглед на возраст? Таа програма која функционира во рамките на универзитетите во Република Македонија, значи не функционира само на нашиот универзитет, носи одреден број на студенти, кои се во таа возрастна група преку на тие, да кажеме, години, меѓутоа не е тоа голема бројка на студенти во однос на другата бројка на студенти. Иначе, прашањето што го споменувате во делот на доживотното учење е многу важен момент и суштински момент во развојот на универзитетот. Значи, доживотното учење денеска е оноа што значи уште еден универзитет во рамките на овој универзитет. Значи, тоа во модерните развиени држави е многу развиен феномен. Значи, целоживотното или доживотното учење е еден феномен кој вие во ваква, да кажеме, брза и динамичен развој на науката, на технологијата, брзо менување на профилите, на образовните профили, брзо менување на стопанството, со отварање на работни места кои буквално може би ги нема на универзитетите како профили кои се изучуваат, неминомно го наметнува прашањето на доживотното учење. Неминомно го наметнува прашањето на тоа да цел живот учиме и цел живот се преквалификуваме за нешто што в модерното време го носи. Знаете дека денеска се креираат работни места, толку брзо нови работни профили, нови работни места што не сум убеден во тоа дека некој универзитет може да го следи тоа. Значи, затоа викам, делот на доживотното учење е важна предпоставка во делот на тоа да го следи нормалното универзитет, бидејќи таму низ тие форми можат многу побрзо да се креираат, да кажеме, нови знаења, кои надополнити со основните знаења, во основните курикулуми можат да продуцираат профили кои може да бидат прилагодливи за пазарот. Реков, отварањето на нови работни места е оноа што ќе ги задржи младите, она што ќе го овозможи подобриот живот. Меѓутоа, добро е прашање што го поставивте и задира во еден сегмент на
на оноа прашање дали оноа што го правиме денеска на универзитетот ќе биде употребливо после 20-30 години. Знаете, не знам кој е во состојба толку брзо да ги предвиди сите оние промени што се случуваат во обшеството, во истражувањата, во науката, во креирањето на новите профили. Дали нема голем дел од дипломите кои ги издаваме сега да не се познаваат после 20 години? Тука е клучот на оноа што значи модерен универзитет. Тука е оноа што значи дека ние мора да работиме темелно на нашите курикулуми, на нашите програми, за да бидат што е можно повеќе реални за оноа што се случува во еднината. Замислите, вие студент ќе влезе, да кажем, оваа година, тој ќе студира 5-6 години, ќе студира. Во времето од 5-6 години многу работи се случуваат во обшеството. Многу работни места ќе се променат. Многу нови профили ќе се отворат. Затоа реков дека мора универзитетот да биде структура која може да ги предвиди промените. Само универзитет кој е способен да предвидува промени, само универзитет кој е способен да даде знаење употребливо во еднината, ќе биде универзитет кој ќе се снајде во процесите кои доваѓаат. Затоа реков дека затоа е потребна поголема количина на млади кои имаат квалитетно образование, не само дома, него и од надвор дојдени. Значи, стекнато по другите универзитети, по светот, по Европа, по Америка, не е важно каде го стекнале тоа квалитетно образование. Треба да се овозможи да влезат во универзитетите. Реков, тие универзитети што имаат таа моќ да ги предвидат промените што се случуваат во еднината. Вие имате студенти кои ќе завршат на 23-24 години. Тие ќе завршат. Тие ќе бидат у наредните 40 години на пазарот. Значи, мора да имаат знаење, многу флексибилно знаење, многу интердисциплинарно знаење, за да можат да влезат во пазарот кој многу брзо се менува. Рапидно се менуваат работните места. И затоа реков, доживотното учење е клучот на сета таа работа во делот на тоа да се побрзо трансформираат некои образовни профили. Тоа е она што Университетот го зелчево Штип допрва треба да го развива. Реков, за тоа да го развива, мора да имаме влез на помлади луѓе, мора да има влез на нови луѓе во универзитетот. Ректоре, имаме ситуација во која што Фондот за научно-истражувачка дејност, на која што полага многу универзитетот, е насочен кон стручниот кадар, но и кон студентите да. За прв пат. Дали има интерес и очекувате ли квалитетни истражувачки проекти? Ова е прва година кога го отворивме Фондот во насока и на студентите. Реков дека има проектни активности кои се сега отворени конкурсот трае, че и видиме бројот на проектите, каде што главен истражувач е некој од професорите, меѓутоа истражувачкиот тим е студентски. Сите се истражувачи студенти. Значи, ние сакаме да внесиме во системот што е повеќе, можно поголем број на квалитетни студенти, млади, кои сакаат да се занимаваат со истражување. Сакаме ние да го обезбедиме под младокот на универзитетот од она што ние го правиме. Меѓутоа, реков, универзитетот мора да е отворен и од другите места, мора да е отворен од секаден. Значи, од било кое образование што дојде, од било каде, треба да е отворен универзитетот. Затоа, ќе споменам уште еднаш, годината која доаѓа, ќе биде насочена во поглед на тоа да се направат крајни напори во поглед на внесувањето на поголема клучина на млади во универзитетот. Реков, по мене таргетот, мој таргет би бил по еден соработник на секој професор, за да рапидно исчекорим во делот на квалитетот. Значи, да рапидно исчекорим во делот на квалитетот, и тоа е добар таргет за овој универзитет, реков, по еден професор, по еден соработник за секој професор на овој универзитет, мислам дека рапидно ќе ја промени сликата во делот на неисчекорување во квалитетот на образовните понуди на овој универзитет и мислам дека ќе влеземе во еден поинаков сегмент на развојот на универзитетот, бидејќи реков времето на основањето на да е поминато. Ова е време на зајакнување на квалитетот, ова е време на тоа да се покаже што е универзитет може да направи, да понуди на Република Македонија, на младите во Република Македонија и да се отвори кон меѓународната заедница во делот на студенти од странство. Затоа реков, за тоа да го направиме, мораме да ги подигнеме условите на студирањето на университетот на повисоко ниво, квалитетот мора да го дигнеме на повисоко ниво, да имаме установи што имаат добар квалитет, да имаме елитно образование на некои установи и да бидеме препознатливи, да кажеме, университетска структура не само во Македонија, него и во овој регион на Југоисточна Европа. Колеги, имате уште прашања? Поверете доколку имате. Во оваа прилика би сакала само да го прашам ректорот докаде се истражувањата за Алшар, бидејќи неприкосновено право го имате токму вие за Алшар. Немаме неприкосновено право, истражувањата се најте поле на или да кажеме поле кое сите може да го газат, така да не е тоа
привилегија никому. За твоја информација, сега се прави апликацијата за продолжување на проектот до Австријскиот фонд за наука за наредната година, за наредните две години, во кои треба да се извршат завршните мерења. Значи, материјалот го обезбедивме во оваа година, обезбедивме негде околу 1 килограм и 200 грама на минерал кој е потребен за правење на метите и за мерењата кои треба да бидат финалните направени и се надеваме дека проектот ќе биде поддржан уште една тура од две години од Австријскиот фонд за наука, бидејќи тие го финансираат целокупниот проект и мислам дека во наредните две години ќе бидат финалните мерења во Јапонија направени и ќе дадиме едно финале, да кажеме, на резултатите од тој проект кој е исклучително значаен во делот на активност на Сонцето во задните 5 милиони години. Минералот го доби своето име? Тој е во фаза на регистрација и таа процедура е релативно малце комплицирана, бидејќи се проверуваат сите истражувачки активности кои треба да се потврдат, да се проверат, бидејќи не е тоа лесен пат, тоа малце ќе потрае. Драгана, ректоре, за крај, се на кратко, до каде е изградбата на втората фаза од Конгресниот центар на Плачковица, оној сместувачки одел? Моментално во фаза е проектирањето, проектот е изработен. Еден тим од нашето универзитет се зафати со таа работа да аплицира на меѓународни фондови и фондации за да може да се дојде до средства, бидејќи самата изграда на втората фаза не е мал проект, тоа е релативно голем проект. Доколку обезбедиме подршка во делот на финансирање, треков проект направивме, комплетен проект направивме како универзитет и го нудиме сега во делот на изнаоѓање на средства за финансирање на таа активност. Се надевам дека и тоа ќе дојде на дневен ред. Мислам дека, знаете, не можеше се одеднаш да направите. Се трудиме да држиме чекор во развојот, меѓутоа тоа за угледа како универзитет самите со наши средства е малце поголема активност и инвестиција која, реков, доколку обезбедиме средства од меѓународни кредитори, од меѓународни фондации, значи низ проектна активност, ќе го реализираме проектот. Лично задоволен ли сте од Erasmus Plus програмата, како се одвива во контекст на предходно кажаното, дали има интерес за странски студенти да студираат овде и има ли доволен број, односно се задоволуваат ли потребите за сите апликанти од нашиот универзитет кои сакаат да се доедуцираат еден или два семестра во друг универзитет? За ваша информација, вчера на состанокот на Националната канцеларија за Erasmus програмите, нашиот универзитет доби посебна плакета за придонето што го прави и е прогласен еден од најуспешните универзитети кои го најуспешно го прави тоа. Ја морам да кажам дека тоа што го правиме уште по-успешно на наредната година. Ние добивме дури, иако имаме активна апликација сега, добивме право да аплицираме уште една апликација на Erasmus програмата. Баш поради тоа што 100% ги користиме апликациите во делот на Erasmus програмата. Значи, сите студенти ги пративме, сите студенти ги примивме кои доаѓаат за странство. Комплетно испрошивме апликацијата и мислам и голем дел од професорите одат низ Erasmus програмите. Реков, морам да ја пофолам нашата соработничка во делот на Erasmus програмите, тоа е Сања Стефанова, која исклучително добро го прави тоа. Девојчето се труди до крајни граници го прави тоа. Сега има состанок пред неа, пред да дојдам кај вас овдека, за новата апликација што треба да направиме за разни програми, уште една апликација за наредната година, значи две активни апликации би имале, за да введиме уште двајца млади студенти во таа канцеларија, веројатно ќе бидат студенти нови, ќе ги введиме, се во аспект на тоа да се помогне во реализација на таа програма, бидејќи мислам дека е многу значена програма во делот на студентите и студентското и живот на студенти и нивното студирање. Реков, јас сум задоволен тоа како ја правиме таа работа и мислам дека наредната година уште подобро ќе направиме таа работа. Ректори, ви постојано инсистирате на отвореноста кон јавноста која што се покажува со отвореноста во работата со новинарите, комуникацијата. Работите како ректори на научно-истражувачката работа на образовниот процес на универзитетот. Но едно од работите кој што е карактеристично за самиот универзитет, а најкорисно за студентите е електронскиот индекс. Колку сте задоволни од функционирањето, дали се надминати сите евентуални недостатоци кои имало кои се јавуваат во ОДС? Електронскиот индекс е една алатка која е многу значајна во рамките на УГД. Меѓутоа мора да сватите дека тоа е алатка која постојано се развива. Сите слабости кои се согледани во поглед на тоа на нивното функционирање се континуирано отстрануваат. И денеска електронскиот индекс е на едно високо ниво на експлоатираност од студентите и една алатка без која универзитетот многу тешко ќе се движи.
Денеска ја не верувам дека некој може да замисли на нашиот универзитет без таа алатка. Значи, таа алатка е, прво го возможи оно што значи транспарентност и јавност во студирањето на оно што значи, да кажеме, возможни притисоци во поглед на администрацијата врз студентите или така да мислам дека голем дел од тие работи се заборавија и мислам дека се повеќе и повеќе вложуваме во електронскиот индекс, се повеќе и повеќе го развиваме електронскиот индекс и мислам дека со сите алатки кои се, сите модули кои се развиваат на нашите електронски индекс, ќе ви го сликовито представам како да кажем меѓународната вселенска станица што се наоѓа надвор од земјата. Таа е концепирана на принципот на модули. Значи, прво се поставени одредени модули, сега на неа се прикачуваат другите модули. Значи, прецепирајте ја во неколку години, тоа ќе биде еден огромен систем со модули за сите потреби на студентите, од зависност од тоа како се добиваат информациите, кој дел е слаб, кој дел е доволно добар, така и модули се креираат. Затоа реков, тоа е една жива материја која се повеќе и повеќе се димензира, се повеќе и повеќе се развива и мислам дека е темелна алатка за функционирањето на УВД во делот на неговата јавност, во делот на неговата, да кажеме, отвореност, во делот на тоа дека студентите знаат што прават со нивните финанси, со нивните студирања, со нивните индекси, со нивните пријави, со нивните семинарски, сето она го гледаат самите. Затоа реков дека тоа е алатка без која УВД тешко ќе се движи. И на крајот рековте универзитетот, ваша заложба во наредната година, доведување на што е можно повеќе млади кадри на универзитетот, кои што ќе работат овде. Генерално, што очекувате во поглед на образованието во наредната година, во која насока доди, веројатно во пошироки рамки, не само од аспект на универзитетот, Гоце Делчев? Па, годината, секоја година која завршува е предизвик за годината која доаѓа. Јас се надевам дека УГД ќе продолжи во својот развој и во насока на тоа да се зајакне таа структура, да се зацврши структурата и понатаму, реков низ формите, да кажеме, на оно што го реков како основна моја определба во ведување на млади, поголем број на млади во системот, во образовниот дел, значи зборувам, во образовниот дел. Мислам дека тоа е клучот на решението на прашањето. Понатамошно, да кажеме, обезбедување на услови за студирање на студентите. Јас повеќе пати сум го кажал, тоа и поново ќе го повторам тоа. Јас така мислам. Студентите се централното прашање на универзитетот. Тоа е формиран за нив и им припаѓа на нив. Онолку колку што тоа ќе го сватат тие, толку ќе биде подинамична таа структура. Тие се авангардата на обшеството и не можете да го смените тоа и да сакате. Затоа реков дека јас сум отворен за соработка со нив, секогаш со младите, и реков и развојот на УГД ќе зависи многу и од нив, и од нивното ангажирање. Значи, мора да ги вклучиме во сите сегменти на самиот универзитет. Ја ги вклучуваме во истражувањата. Ќе ги вклучиме од оваа година во делот на спортот и културата многу повеќе него што беа вклучени до сега. Значи, ќе отвориме проекти на кои тие ќе конкурираат, тие сами ќе ги реализираат во делот на културата и спортот. Тие што ќе ги обмислат, а университетот ќе ги изфинансира. Значи, они ќе ги обмислат самите. Не се мешаме во нивната организација, тоа е нивна слободна организација, сами се организираат и си имаат свои средства. Зборувам за средствата на УГД. Значи, ќе можат да ги користат низ проектни активности во делот на културата и на спортот и на сите оние активности што сметат дека се важни за студентското живење. Университетот ќе ги поддржи тие активности во рамките на своите финанси, ќе ги отвори до крајни граници за да може студентите да се чувствуваат дека се тие централното прашање. Јас реков, можеби сум досаден во тоа повторување, меѓутоа, знаете, не сакам да остане нејасно. Не можам јас поинаку да мислам. Јас сум така воспитан дека студентите се тие кои се важните за универзитетот. Ние можеме, ние сме овде поради нив. Ако ги нема тие, нема да биде тоа универзитет, ќе биде нешто друго. Некоја истражувачка структура, од некој помал карактер, нешто мало. Меѓутоа, ова е големо. Ова е шанса за овој регион, ова е шанса за градот Штип, Штип е универзитетски град. Покрај него и другите центри кои се наоѓаат, добиваат образование. Значи, имаме ние неколку значени центри во развојот на универзитетот, како што е, да кажеме, Струмица, како што е Скопје, како што е Кавадарци, како што е Прилеп. И некои помали, кои се помали центри, меѓутоа, реков, се исклучително цврсти центри,
кои се постојат од потребите на универзитетот. Значи, затоа реков дека угледот ќе продолжи во својот развој. Ако успеам, а се трудам до крајни граници да го направам она што го барам, а тоа е да секој професор добие соработник, мислам дека ќе бидам задоволен од она што се случува на угледа, бидејќи тоа ќе генерира други моменти, ќе генерира еден развој кој јас го гледам како ќе биде, меѓутоа се надевам дека и другите ќе го видат што се значи тоа за универзитетот. Ректор, ви благодарам за учеството во ова интервју. Благодарам и на моите колеги од телевизиите, телевизија Ирис, телевизија Стари Канал Плюс. Поздрав до гледачите на овие три телевизии, од нас од универзитетската телевизија, и благодарам за учеството во ова заедничко реализирање на интервју со ректорот на универзитетот Гоце Делчев, професорот доктор Блажо Боев.